Почитувани гледачи, добре дојдовте. Означувам ново издание на емисијава «Здравјето пред се». Ева што ќе гледате денес. Нашиот умилен ритуал без кого не можеме дефинитивно е кафето. Но дали знаете како кафето влие на вашата фигура и како може да му наштети на вашиот организам? Следниот прилог повеќе детали. Што може да му направи на организмот вашиот умилен напиток и кога треба да го пиете, а кога да го одбегнувате? Фигура. Кафињата со разни додатоци содржат многу калории и додаваат сантиметри на вашата фигура. Затоа изберете црно кафе без шекер за минимален внес на калории. Срце. Кафето го зголемува бројот на очекувањата на срцето. Тоа нема да ве разболи, но ако веќе имате висок крвен притисок, избегнувајте да пиете кафе, затоа што тогаш е многу штетно. Но затоа ќе ви биде од корист кога ви фали енергија. Црева. Кафето ја стимулира работата на цревата и затоа може да ве натера да одите во туалет. Но тоа значи и дека храната која консумирате заедно со кафето има помалку време да се апсорбира во нив. Затоа, избегнувајте го кафето во комбинација со храната. Особено, онаа богатата со железо, затоа што тоа и онака бавно се апсорбира. Коски. Кофеинот ја попречува и апсорбицијата на калциумот. Па затоа, ако претирате со него, може да дојде до слабење на коските. Заби. Кафето не влие негативно на забите, но ако претерувате со 5 до 6 шоли дневно, тогаш може и малку да ги потемни. Тоа сепак се решава лесно, со паста за избелување на забите за кратко време. Здив. Кафето дехидрира. Па поради тоа, оние кои многу го пијат имаат сува уста, а тоа води до лош здив. Затоа се препорачува да се пие повеќе вода со него. Мозок. Умерена количина кафе секој ден го намалува ризикот од Алцхајмерова болест и деменција и до 20%. Бубрези. Кафето ги стимулира бубрезите да работат повеќе и да исфрлаат повеќе течности од телото. Но консумирањето кафе во големи количини може да го зголеми ризикот од бубрежни болести. Кожа. Иако дехидрира, кофеинот не ја суши кожата, па дури и го намалува ризикот од рак на кожата. Мускули. Само една шолја кафе им помага на спортистите да издржат за 30% подолг тренинг отколку без него. Тоа ја зголемува енергијата и ја одржува будноста. Ненаденото нагло зголемување на температурите од студено кон топло или обратно влие на притисокот, срцето и циркулацијата, што во крајна линија може да предизвика главоболки, нешто повеќе во следниот прилог. После зимскиот сон, едвај сте го дочекале будењето со температурите над нулата. Но наместо активен ден во природа, главоболката ве привлекла за креветот. Ненаденото нагло зголемување на температурите од студено кон топло или обратно влијат на притисокот, срцето и циркулацијата, што во крајна линија може да предизвика главоболки. Чувството на немоќ кога болките ќе ви го променат плановите. Заменете ги со советите кои ви ги даваме и со тоа престанете да бидете роб на метеоропатијата. Следете ја временската прогноза. Како што секоја утре пред излегување, проверувате каква е температурата за да донесете одлука што ќе облечите. Така, проверувате дали радикално се разликуваат утринските и дневните температури, за да го подготвите телото за она што доаѓа. Ако сте чувствителни на промената на времето, при првите симптоми на главоболка можете да земете парацетамол и да продолжите со извршувањето на секојдневните обрски.
излезете во природа и активирајте се. Кој облик на телесна активност во трајање од половина час дневно ќе го направи вашиот организам постабилен и поотпорен на временските промени? Уште е подобро ако физичката активност се одвива во природа на чист воздух. Седно е дали сте одлучиле за брзо пешачење или сте дел од активен групен тренинг. Активностите во природата ќе ви помогнат да се ослободите од стресот и да се чувствувате подобро, а заедно со тоа може да ги намалати шансите за појава на главоболка. Нека вашата исхрана биде разновидна и полна со витамини. Здравата и правилна исхрана, богата со овошје и зеленчук, е добар предуслов за облажување на негативните последици од времето. Со разновидната исхрана важно е и редовно внесување вода, по можност збогатена со кислород. Се препорачува дневно внесување од 2 до 3 литри, во зависност од полот и активностите. Заменете го кафето со чаеви. За полесно да се сносите со метеоропатијата, можете да побарате помош и од различни билни напивки, или пак да се заштитите така што ќе го збогатите секој обрак со додатоци на исхрана. Билните чаеви помагаат при опуштање на нервите. Освен тоа што ќе уживате во разните мириси на природните чаеви, тие исто така ќе ви помогнат да ги природите ненајдените промени на временските температури со сладок вкус во устата. Кога ќе спомнам за мрзната храна, сигурно некој од вас се запрашувате дали таа е добра за вашето здравје. Но напротив, таа има доза на свежина и секако можете да ја консумирате, бидејќи заштедува од вашето време и може да биде следна опција за вашиот оброк. Замрзнатата храна најчесто не изгледа привлечно. Постои верување дека таа нема доволно свежина, но тоа не е вистина. Всушност, оваа храна содржи одредена доза свежина која што е причина плюс да посегнете по неа. Користењето за мрзната храна заштедува време и овозможува да си подготвите брз оброк, што е од особена важност кога живееме во време кога премногу сме зафатени. Затоа, слушнете ја оваа листа на замрзната храна која што може да биде добра опција за вашиот нареден оброк. Бобинки. Кога на некои плодови не име сезона, тие може да бидат доста скапи. Со тоа што ќе ги купите замрзнати, не само што ќе заштедите пари, туку исто така ќе се збогатите и со многу витамини, минерали, влакна и антиоксиданси. Замрзнатите плодови секогаш се свежи и го задржуваат својот вкус и своите хранливи состојки, за разлика од нивното купување во време кога се надвор од сезоната. Овие плодови можете да ги одмрзнете и да ги користите како ужина, да ги додадете во вашиот десерт или пак да бидат дел од вашето омилено смуди. Слободно можете да јадете и замрзната брокула. Не е лесно додека пазарувате во супермаркет да најдете брокула со убава зелена дршка. Не можете да бидете сигурни колку брокулата била чувана во вода со цел да се одржува свежа. Токму поради ова, подобар избор е замрзнатата брокула, која што е извор на витамин С, ниско ниво на калории, богата е со протеини и е богат извор на растителни влакна. На оваа листа се наоѓа и мангото. Тоа што мангото е достапно во текот на годината се должи на двете сезони кои што се поклопуваат, но се испраќаат од различни локации, во зависност од времето во годината. Ова го доведува во прашање квалитетот на мангото кое што сакате да го купите. Доколку планирате да купите замрзнато манго, вие ќе добиете овошје полно со витамин С, витамин А, а и ќе ви помогне во регенерирањето на кожата. Замрзнат можете да го јадете и грашокот. Грашокот можете да го користите во многу различни јадења, како за појадок, така и за ручек и вечера. Сепак, не секогаш можете да се снабдите со свеж плод. Доколку е така, тогаш подобро е да консумирате замрзнат грашок, отколку во конзерва. Замрзнатиот грашок содржи помалку конзерванси, а истовремено е одличен извор на протеини, влакна и витамин С. Овде ќе ја споменаме и зелената соја,
која што е преполна со протеини, железо и калциум. Замрзнатата соја го задржува својот состав затоа што се замрзнува во рок од 24 часа по бербата. Оваа соја можете да ја комбинирате со ориз или со тестенини, а можете да ја служите и топла откако ќе биде одмрзната. На листата замрзнати плодови кои што можете слободно да ги консумирате и не губат од својата вредност се и мешаните зеленчуци. Сигурно сте забележале замрзната мешавина од зеленчук во најблискиот супермаркет. Овој зеленчук ви овозможува на брз и лесен начин да го подготвите вашиот оброк, со тоа што едноставно ќе го додадете во јадењето и ќе промешате 5 минути. Ова може да биде доста корисно за вашиот паричник, а и за вам, доколку немате време за готвење, не сакате да готвите, или пак доколку немате било какви кулинарски вештини. Во следниот прилог ќе дознаете која е најстарата билка на земјата и кои се незините придобивки и значење. Гинкото како едно од најстарите видови на дрва присутни на планетата, спаѓа во најпродаваните билни лекови. Неговата употреба е позната уште од пред 5000 години во традиционалната кинеска медицина. Врз основа на некои фосилни остатоци, се смета дека постојат дури 17 родови, од кои преживеал само еден – гинко билоба. Кинезите традиционално ги користале семките од гинко во терапевтските цели, а листовите од гинко се користале за третман на астма и кардиоваскуларни болести. Денес екстрактите од лист од гинко се користат во Европа и Америка. Гинкото е еден од најпопуларните суплементи и најчесто пропишуван билен лек во Франција и Германија. Името гинко потекнува од кинескиот збор гинкио, што значи сребрена кајсија поради сличноста со семките од кајсијата. Ова дрво е отпорно на отровите од околината, па затоа си нашло и место во дрворедите во некои од најголемите метрополи по Јапонија и Соединетите Американски држави. Докажано е дека гинкото ја подобрува церебралната, периферната и микроциркулацијата. Намалената циркулација во нозете и рацете е проследена со чувство на студ, грчеви и болки во нозете, при движење или мирување. Испитувањата покажале дека гинкото ги штити вените, артериите и капиларите од нивно оштетување, регулирајќи го нивниот тонус и еластичност, го намалува лепењето на тромбоцитите за истите и со тоа намалува појава на атеросклероза. За позитивното делување на гинкото, односно за подобрување на церебралната и периферната циркулација, се одговорни две групи на соединенија. Гинкофлавон гликозиди. Тие имаат антиоксидативно делување, ги релаксираат зидовите на крвните садови и спречуваат на собирање на тромбоцити, а со тоа го намалуваат воспалението. Другата група на соединение се гинколидите. Тие исто така го спречуваат на собирањето на тромбоцитите на крвните садови и спречуваат појава на атеросклероза. Исто така, гинкото ја подобрува меморијата и другите мозочни активности. Делува благо, антидепресивно и е корисен кај луѓето кои патат од мигрена. Ги олеснува потешкотиите кои се јавуваат при астма, алергија, алцхајмерова болест, како и кај кардиоваскуларните болести. Во крвните садови делува антиагрегацијски, односно спречува тромбоза, го регулира зголемениот крвен и намалениот крвен притисок. Пожелно е да го користат луѓе кои имаат проблеми со црниот дроб или бубрезите, различни воспаленија, импотенција, зуење во ушите, слаб слух кој е последица на старост, намален вид, вртоглавица и хемороиди. Гинкото ја подобрува и искористеноста на глукозата, па е погоден за употреба кај диабетичарите. Бидејќи гинкото општо делува на циркулацијата, неговата употреба ги намалува непријатностите кои се поврзани со процесот на стареење, ја зголемува работната способност, го забрзува зараснувањето на раните и го олеснува закрепнувањето од воспаление на вените. Иако гинкото исто така се користи за подобрување на меморијата, некои студии покажале дека таквото делување на гинкото не се јавува кај личности помлади од 50 години. Во некои ситуации е потребно внимателно користење на препаратите од гинко,
доколку одите на некоја операција или земате лекови против згрутчување на крвта, или пак имате зголемена склоност кон краварења. Деца и бремени жени не смеат да го употребуваат. Како несакани ефекти од гинкото се јавуваат мачнина, пролив по враќање, вратоглавици, главоболки, забрзано чукање на срцето, кожни алергии и слично. Пред употреба на препаратите со гинко, потребно е да се консултирате со вашиот лекар или фармацевт. Веројатно, секој од вас се е пробал различни диети за ослабнување, но се уште не сте ја добиле посакуваната фигура на вашето тело. Затоа во следниот прилог ви нудам 11 начини за ослабување. Еве кои се тие. За да се ослободите од вишокот килограми, се што треба да направите е да се ослободите од одредени навики и истите да ги замените со здрави алтернативи. Како со малку труд да го промените собствениот изглед и да изгледате и да се чувствувате добро. Ви нудиме 11 начини за тоа. Заменете ја конзервираната храна со замрзната. Во конзервансите се ставаат дополнително шеќер и конзерванси, а немаат ниту многу витамини. Од друга страна, замрзнатите овошје и зеленчук ги задржуваат здравите елементи и немаат дополнителни состојки кои дебелеат. Заменете ги шекерените сладки со јаткасти плодови и сушено овошје. Заменете ги колачите и бомбоните со сушено овошје и јаткасти плодови. Така, ќе се ослободите од вишокот шекери кои ве дебелеат. Јадете овошје со големи, наместо мали семки. Праските, кајсиите, сливите, сите тие овошја кои имаат една голема сенка во центарот, ги намалуваат нивоата на холестерол во крвта и така полесно го губите вишокот килограми. Не го употребувајте лифтот. Ако престанете да го употребувате лифтот и наместо него започнете да се качувате по скали, за само еден месец ќе почувствувате разлика во здравјето, но и во бројот на килограми. Следната алтернатива е хулахоп наместо чипс. Седите пред телевизорот и морате да грицкате нешто. Наместо тоа, започнете да стоите пред телевизорот и да вежбате со хулахоп. Така ќе ја замените потребата за јадење со здрава спортска активност. Заменете ги десертите со многу калории со десерти со помалку калории. Ако сакате да се ослободите од вишокот килограми, морате да се ослободите и од вишокот калории кои секојдневно ги внесувате. Обидете се овошниот јогурт, на пример, да го замените со вкусна овошна салата. Кажете им не и на масните сосови. Еве на пример, мајонезот, заменете го со кисела павлака. Одберете го вистинското кафе. Направете една многу едноставна работа. Омиленото капучино или макијато, кои содржат многу масноти од млекото и шекерите, заменете ги со обично црно кафе. Ќе изгубите многу калории, а со тоа постепено ќе ги намалите и килограмите. Ужина пред оброк. Кога грицнувате по ресторани, многу често можете да внесете и до 1000 калории повеќе од колку што ви се потребни во текот на денот. Но наместо оние брзите масни оброци, одберете на пример салата. Или на пример, каснете само неколку парчиња пица, наместо да ја изедите целата. Добро познато, еј дека различни мириси можат да го зголемат вашиот апетит. На пример, мирисот на банани, јаболка или круши може да ви го намали апетитот, а сладките да го зголемат. Доколку сте гладни, обидете се да изедете една супа. Така ќе бидете полни, а килограмите брзо ќе почнат да се намалуваат. Тоа значи дека оброкот не треба да биде целосен, туку може да се содржи само од чинија лесна супа. По
Почитувани гледачи, ви благодарам за вашето внимание. Овде е крајот на емисијава «Здравјето пред се». Се гледаме утре со нова и исполната програма. Ве поздравувам. Пријатно!